6 години сум тука и морам да признам дека дојдов тука без, не можам да кажам без никакво знаење на македонски, ама се тоа што го научив тука, онака, од улица, да речам, од луѓе со кои се дружам, од секојдневен живот. Да, и супер ти оди, мислам воопшто не се ни познава дека си од Полска. Ке се познава во тек наследните 50 минути, сигурно, кој ке се заплетка, мама фала. Ова е добро навежбана. Да, да. Јакуб, случајно на Фейсбук видов дека кај нас се случуваат нови работилници кои што некогаш ги имало на некој начин, меѓутоа во моментов се единствени кај тебе и е нешто што се нарекува джез танц, джез балет, како и да се нарече. Ми кажа дека сосема случајно си го направил тоа, не верувајќи во целиот интерес кој што ги имаше фидбекот. Ке објасниме за што точно станува збор? Мината сабота, не можам да кажам дека прв пат ја изорганизирав, пошто се обедивме и предходно да ги изорганизираме такви работилници. Не бев само јас, ба и другите танчери од Скопје Танцов Театар. И тие работилници беа организирани во рамки или на Скопје Денс Фест, или на МОД, фестивал што се одржава во септември. Ама сепак тоа беше усклоп на нешто друго. Сепак луѓе доаѓаат заради тоа што знаат од или од програма, или од другите луѓе. Тоа што го направи сега у сабота, беше онака. А имам една слободна сабота, да не седам дома, да се раздвижам малце. Плюс навикнат сум дека во Полска ги организирам толку колку можам најчесто. Ама искрено очекував да дојдат може би двајца, тројца или на крај дека може би ќе треба да ја откажам, пошто нема да се одржи. Ептен се изненадив од заинтересираност. Мислам и тоа дека сум тука е поврзано со тоа дека ја постирав на Фейсбук. Ти кажав, покајани в 20 луѓе, пошто толку познавам во врска со танцот во Скопје, а после 2-3 дена имаше на 200 заинтересирани. Се разбира, не беа дојдени, ама барам овој лайк или стиснато дека се заинтересирани за тоа, мене многу ми значи. И покажува дека стварно има интерес кој тоа. И ако луѓе не знаат точно што е джез танц, ќе дознаат. Да. Епа, еве денеска ние ќе дадеме таква можност. Мал пример. Да дознаат што е тоа джез танц и да ја разбиеме онаа бариера дека джез танц не е уживање во омилените звуци од джез музиката, туку да. Е некоја друга комбинација. Да, скоро се тоа, да. Ке ни објасниш ти подетално. Да. Јас не сум стручен, јас можам во однос на водителството. Да, бе, да. Джез како танцова гранка се роди негде на почеток на 20 век. И стварно тогаш беше поврзан со джез музика. Америка, 1920, Нью Орлеанс, Трампет, сите црни музичари. Така се роди джез танцот, ама во тек на време, како и сите стилови во танц, се развива и во едно време скрос се одвои од джез музиката. Јадро му беше джез музика, импровизација, ама во тек на време скрос се одвои и сега, например, како дигресе можам да го кажам за тоа што ни се случи на работилница. После работилница ми дојде една жена и рече, Јакуб, супер си поминав. Ама очекував дека ќе играме на Глен Милер, а не на Бритни Спирс. Мислам, тоа каква музика моментално се користи за джез денс е избор на професор, кореограф или било кој кој ќе предава. Дали ќе сакаме да играме на класична музика, на джез, на нешто комерцијално или на рок или хеви метал. Джез како джез, тоа е техниката која може да се игра на било што и може да се игра и без музика, само од звуците што ги прави телото. Тоа стварно не е определено во никаков начин. Значи джез не значи джез, джез. Да. Музика, туку е джез е техниката на играње. Да. Така? Ништо друго да ги на мојата работилница не треба да се знае, освен тоа, дека джез музика и джез танцот моментално не треба да се допират. А може да се игра джез танц на македонско девојче? Не сум пробал. Требаше да спревам нешто такво. Мислам дека може. Малце ќе апдейтираме македонското девојче. Да, малце ритамот ќе го... Битот ќе иставиме, ама... Може ремикс супер. Да се направи. Да, мислам онака. Супер ќе поминеме. Може да побараме од режијата дел од фотографиите кои што да. Ти ми ги испрати за овој надпревар кој што беше. Односно надпревар работилница. Работилница, да. Така што ќе видиме нели во меѓувреме, а ти може да ми објасниш каков тип на луѓе ти се пријавија. Возрастна граница, професионална граница? Почнав со група за возрастни, ама измеѓу време имав доста пријави дека исто и деца би сакало да дојдат, да
видат што е джез танцот и да повежбат малце, тогаш заради тоа отворив уште една група за деца од возраст до 7 до 12 години. Mm-hmm. Имав и пријави за многу мали деца, накај 3-4 години, ама мислам тоа воопшто за била која танцова техника е многу тешко да се вежба, посебно зборејќи за джез танцот, што потребно е поголема свесност за тело и за музика претежно. Ако збориме за возрастни, све и свашта. Мислам, имаше и деца и тинеджери од балетско студио, од Велес, од Куманово, има деца од балетско средно школу што е у Скопје. Има исто само љубители на джез музика, тоа што го спомнав, ама претежно имаше луѓе што на било кој начин, ама се внесени во танц, дали е аргентинско танго, дали е салса. Тука не одбиваме никој, најбитно дека некој има осет за ритамот така. И знае која е десна и која е лева страна. Друго? Да. Ова се дел од фотографиите кои што ни ги испрати. Навистина, убава енергија се препознава во сите тие работи. Предпоставам дека на крај е вистинско задоволство да. Кога другите те слушаат. О, да. Мислам, најголем успех е кога видиш, ако некој ужива во тоа што сакаш да ги научиш, иако е мачење, да не се лажено, луѓе доаѓаат, да се испотат, смрдат кога излегуваат од сала, се лепат, ама убаво име. Мислам, осеќам таа енергија од луѓето дека се потрошија, иако беше сабота, да речеме, скоро за сите беше слободен ден, многу ми е мило што некој се потруди да одвои или 2 сати или 1 сат да дојде, да помине тоа време со мене, да научи нешто ново и да ужива во тоа. Така, јас многу сакам да научам нешто ново. Ти денеска ни донесе на музика од Алис Мертон. Да. И ми кажа, еве, на оваа музика ни денеска ќе може да играме. Да, да. Јас сум без образование во танцот, меѓутоа со ритамот сум добар. Која без... ти е десна рака? Ова. Е, 10 години бев игрорец, така што извежбан сум на ритам. Може да побараме музика од режија и да видиме што и како ќе не научиш. Ајде. Да видиме како изгледа тоа во реалноста джез танцот. Мислам... се погласно само во студио. Сега ти ќе бидеш мојот наставник. Да бе. Јас ќе учам како ќе ми кажеш. Океј. Okay. Ајде. Спремен си? Да. Океј. Okay. Цело движење ќе ни се дешава во кукови. Добро. Една нога, рака. Добро. И само кук. Горе, доле. Горе, доле. Ова како горе, доле. Па скоро тука сме, нели почна сега? Хоп. Со рака. И штрак. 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 И подоле. Добро. Да бе. Само не заборавај на кукови. Ама ова малце се бурниш. Але координација се вика тоа. Океј, ќе почнеме споро. Со десниот кук, левиот кук, извини, десно рамо, рака и глава. Аха, океј. Уште еднаш, значи имаме кук, рамо, рака и глава. Океј? И ова треба да одиме на ритам? Да бе, да бе. И тоа би треба. Пам, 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 глава. Го научи. Браво, уште еднаш. Пам, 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 топ. Почнуваме од почеток, со кук. И, пам. И рака, 4, 3, 2, и тоа што го научив сега, аха. Пам. Окей? Okay. Аха, да, да. Okay. Да. Најбитен е пристап кон се тоа. Мислам, јако се едноставни ствари, ти треба да си присутен во тоа што го правиш. Со гордост да го правиш. Да, да не се срамиш, пошто ако правиш нешто вака, не е интересно. Ако ќе изгледаш вака, ама нова може и салса да се игра. Било што. Знаеш дека, оди и салса. Ама имаш и. Намерно избрава музика, нели? Да бе. Тоа е се за денес. Јас се надевам дека уживавте. Искористете го максимално викендот и не заборавајте. Се дружиме повторно секој ден во живо на телевизија 21. Нашата и ваша омилена Урбан Такс, 17 часот и 10 минути. Чао. Thank you.